Најавуваме, правиме пресметките и сакаме да ги имплементираме секако преку можноста парламентот да даде согласност на законските решенија. Почетокот на септември ќе влеземе во парламентарна процедура. Се работи за решенија за кои што идната министерка верува и можеме да ги имплементираме. Можноста за имплементација е перформансот на буџетот. Тие решенија сакавме да ги имплементираме и 2017 и 2018, но буџетот не беше во состав. Буџетот е ликвиден, финансиски е стабилен и може да си дозволи алокација на 40 милиони евра или 2 милиарди и 400 илјади денари за субституирање на придонесите за порастот на платите. Зошто? Заради тоа што во државата имаме многу законски начин, во најголем обем законски начин, кога бизнисмените плаќаат 11% данок на добивка, 15% дивиденда и ги влечат парите кеш, тие се нивни пари, со платени даноци. И одлучуваат да ги почестат работниците, зошто? За да ги мотивираат да ги задржат. Не давајќи ја целата брутоплата, затоа што ако ја дадат целата брутоплата, 47% доаѓаат придонесите со се персоналниот данок и реверзибилно пресметано. Односно, на 20.000 денари нето плата, во државата се плаќа 9.470 денари се вкупни давачки. Персонален данок, пензијско, здравствено, агенција за вработување и од заболување придонесот што се плаќа. Задачата е, навистина, да ги демотивираме на вака давањето пари во кеш. Зошто? Заради тоа што прво тие ќе бидат заинтересирани, ќе платат само 11% персонален данок, а не 26% во кумулација која што сега плаќа. Другиот дел државата ќе го покрие, а ќе добијат повисоки нето плати износ на самите вработени, за да може да им бидат и помотивирани да останат на работа. Тоа е мерка која што ќе придонесе кон мотивацијата младите луѓе и сите да остануваат во државата. Имаме таков капацитет, не го планираме од задолжување, гледате буџетот, сега ќе дојдеме со исти дефиците, 2,5%. Дај Боже да го реализираме цел буџет со целиот дефицит. Тоа ни е намерата. И при тоа, во суштина, ние ги помагаме двата фонда. И пензискиот и здравствениот фонд. Од тие пари. Ако при тоа полнењето од две третини во пензискиот фонд, една третина е во здравствениот фонд, имаме дополнителен резервар да ги покачуваме платите на здравствените работници. И на специалисти, и на сите други. Затоа што е дополнителен резервар од тие 2 милиарди и 400. Овде имаме повеќе од милиарди и 800. Може би и две, зависи мерката како ќе биде имплементирана. Тоа се екстра пари во стабилниот буџет. Буџетот повеќе нема додавки од централниот буџет на буџетот на фондот за пензиско. Е стабилен. Ви благодарам. Завршам. При такви околности, значи немаме, со стабилните фискални политики, застана порастот на дупката во фондот за пензиско осигурување. Сите екстра пари кои што се овде ќе ги поделиме во пензија. Затоа постои фондот за пензиско. И тоа е мерката во која што веруваме.